Младинците на кошаркарскиот клуб Баскет Кам Рудник САСА забележаа нови победи во рамки на своите натпревари кои ги играа во М16 и М14 конкуренцијата. Возрасните во натпревар кој го играа против тимот на Вардар славеа во Македонска Каменица со резултат 55-47. Натпревар во кој најдобар поединец во тимот на Баскет Кам Рудник САСА беше Александар Тодоровски со 21 постигнат поен. Натпреварот Баскет Кам Рудник САСА во оваа конкуренција го доби во третата четвртина, која што ја доби со 25-12. Во останатите подобри беа противниците, 12-11 во првата, 10-9 во втората и 13-10 во четвртата. Во М14 пак машка конкуренција, тимот на Баскет Кам Рудник САСА на гостински терен славеше над тимот на Академикот Кавадарци, Каменичани славеа со резултат 84-66. Во рамки на овој натпревар сите четири четвртини ги добија Каменичани, а при тоа најистакнат поединец во оваа екипа беше Стефан Гоцевски со неверојатни 41 постигнат поен. Девојчињата пак кои се натпреваруваат во М16 конкуренција, овој викенд требаше да одиграат натпревар со Јуниор, но сепак таа средба е одложена. Веќе утре се игра вонредното коло во овие младински конкуренции. Девојчињата играат во Гостивар, додека младинците во М16 конкуренцијата ќе гостуваат во Куманово.